Што ми смета во државата? Можам да кажам одличен пример, сега скоро се случи, после 21 година се префрлив во клиничката болница Жан Митрев. Со самиот отказ од клиника после 21 година ми престана и мојот професионален однос со медицински факултет во Скопје. По автоматизам ти се прекинува научно-наставната база која што се бавел толку години. По процедура на нештата сега аплицирам на Штипскиот универзитет, каде што треба да станам наставник таму. Проблемот што е? Проблемот се јавува од тој аспект што студентите на медицински факултет имаат обавезни часови по детска кардиохирургија. Државата ме прати во клиничката болница Жан Митрев, а од друга страна нема да дозволи на студентите од медицински факултет да посетуваат настава и добавуваат стаж во приватна јавна институција која што единствено државата се бави со операција на срце кај деца. По мене представува, значи, во моментот кога ќе станете професор во Штип, можете да бидете професор во Италија, но не можете да бидете наставник на медицински факултет во Скопје. Во една држава која што навистина е мала и бројот на луѓе кои што се бават со оваа проблематика или воопште со едукација на студенти и така натака, мислам дека е греота да не може да се искористат не само за себе, зборам за тој цел научно наставен кадар на Штипскиот универзитет, кој што навистина се претежно поголем дел луѓе кои што биле продекани на настава на Скопскиот универзитет и цела држава ги била под притисок да ги едуцира тие студенти на медицински факултет. Оденешка тој човек сега предава на Штипскиот универзитет и веќе не е квалитетен како што бил на медицинскиот факултет. Зборуваме за ист човек со исти квалитети, со исти, дури со поголемо искуство. Така да сметам дека навистина мора тоа да се промени, да се искористат сите ресурси во државата, да може тој флоу, тоа движење на наставниците да не се ограничува на еден универзитет, туку тие да направи на симбиоза меѓу сите факултети и пред се да можат најголем бенефит од тоа да имаат студентите во нашата држава.